Добар ден на сите. Денеска сме тука во болницата во Куманово. Ја користам оваа прилика во мое лично име, во име на граѓаните на општина Куманово, да им го честитам Денот на здравствените работници, да им посакам што помалку работа и да се заблагодарам за сето она што го даваат од себе првично како граѓани, како луѓе, а потоа и како професионалци во овие тешки моменти на епидемијата. Одавам целосно признание за нивната работа. Воедно сакам да истакнам дека соработката на општина Куманово и Општата болница во Куманово на едно високо ниво. Во изминатиот период се соочуваме со една незапомнета криза. Сите заедно учествуваме во тоа, успеавме да реализираме поголем број на заеднички проекти, еден од тие е и модуларната ковид болница која што е зад нас, а се надевам во иднина и што побрзо ќе успееме да направиме целосна газификација на болницата, бидејќи јавното претпријатие Куманово Гас веќе постави пункт за испорака на гас во болницата. Од денеска сакам да најавам дека по одлука на Општинскиот штаб за заштита и спасување, вработени од општинската администрација и јавните претпријатија ќе учествуваат и ќе волонтираат во делот на дистрибуцијата на оксигенските боци во одредени периоди на денот кога е тоа потребно во болницата, се со цел да се даде дополнителна сила и можност дополнително да се ангажираат на други места здравствените работници. Во оваа прилика ќе дадеме и една скромна донација од страна на општината до болницата. Тоа се заштитни одела и заштитни визири, кои што ќе се користат во делот на лекување на ковид болните пациенти. Воедно апелирам до сите наши сограѓани да ги почитуваат мерките, бидејќи бројките од ковид епидемијата и ковид болеста се многу сериозни во нашиот град, особено до младите луѓе, да се избегнува групирање, да се држи минимум дистанца, да се носат заштитни маски. Тоа е најмалку што можеме да го направиме во овој момент, за да им ја олесниме работата на сите здравствени работници. Нека им е честит ден. Благодарам.